Учениците од средните и основните училишта утре се враќаат во училишните клупи. Околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци, ќе го започнат почетокот на второто полугодие од учебната 2016-2017 година. Имено зимскиот распуст беше продолжен со два дополнителни наставни дена, 18 и 20 јануари, откако Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство донесе одлука за продолжување на зимскиот распуст поради зголемениот број на заболени лица од сезонски грип, кој се рашири низ целиот регион. За да се избегне опасноста од ширење на грипот, се изврши и темелна дезинфекција во сите училишта, а беа опфатени и сите градинки. Покрај дезинфекцијата на просториите, распустот поголемиот број училишта го искористија и за поправки. Од страна на Државниот испитен центар информираа дека поради продолжениот зимски распуст, екстерното тестирање ќе почне наредниот понеделник, односно 30 јануари, и ќе трае до 3 февруари. Со екстерното тестирање на матурантите ќе бидат опфатени 18.600 ученици од завршните години во средното образование. Една недела пред тестирањето, учениците ќе добијат информација за деновите на тестирањата, а три дена пред тестирањата ќе бидат објавени и предметите по кои ќе бидат проверувани. Прелиминарните резултати од екстерното тестирање ќе бидат објавени на 7 февруари.